Преполни контейнери, отпадоци, сечени гранки, делови од мебел расфрлани околу нив. Вакви слики можат да се забележат речиси насекаде во населбите во Тетово. Слична е гледката и на влезот на Попова Шапка. Граѓаните велат дека градот е нечист поради несовесно однесување на поединци, но и поради немањето доволно контейнери. Посочуваат дека надлежните треба повеќе внимание да посветат на хигиената на јавните површини. Насекаде смет. На секаде отпадот се фрлени. Не се чисти, не се прави ништо. Центарот се знае дека се одржава некако, али постранично мало. Нема каде и го фрлят, пошто нема каде да го фрлят и тоа треба да обезбеди обштината. Од Обштина Тетово пак велат дека на некои места интервенираат и во неколку наврати во текот на денот. Со набавка на нова опрема очекуваат ублажување на проблемот. Еден голем камион, еден мал камион и два средни камиони, како и 154 нови контейнери кои што ќе бидат распоредени низ целата територија на град Тетово, како и на делот на Попова Шапка. А исто така очекуваме да добиеме и два мали чистачи на улиците на град Тетово. Тетово со децении се соочува со проблеми со одлагање на сметот и со диви депонии. Неколку години функционира претоварната станица кај Тетовско фалише, без потребните еколошки стандарди.